Како ја коментирате фотографијата на вашиот носител на советничката листа во Охрид со Црвенковски? Значи нешто? Па стари пријатели се. Добар дел од луѓето во Знам се поранешни членови на СДСМ. Добри луѓе. Што се однесува до другиот коментар, си СДСМ или не си СДСМ, имам една фотографија овде, па дојде времето овој овде на сликава да прашува кој е СДСМ, кој не е. Советникот на поранешниот министер Тодоров во владата на Груевски. Денеска наводно најголемиот СДСМ. Се сеќавате на тој период, беше директор на, или втор човек во министерството, фондот, кај што се најголемите пари. Дончев. Сега каде е? Во странство. Претпоставувам и овој наскоро ќе им се придружи таму, бидејќи има златна виза за Дубај. Тој вели или си СДСМ или не си. Да, баш тој да прашува дали е СДСМ или не е. Жалам што таа партија дојде на оваа ниво. Има прекрасни членови, има многу добри другари таму. Искрено жалам и час поскоро треба да си заминат тие луѓе од таму, бидејќи социјалдемократијата во Македонија не заслужува да ја водат лажни социјалдемократи кои што уживаат по јахти, се возат во луксузни автомобили, а овде се продаваат пред јавноста како чесни души.